Само што ми се јави Марта, сакала да му правиме некој пренк на Стефан. Идам на така да ја зеам, не знам уште точно што се дешава. Нешто стикери, нешто теретана, нешто да сум побрзал. Значи врска немам што се дешава. Само знам дека денеска треба да му го учукаме на Стефче по не знам кој пат. Се надам дека ќе биде нешто интересно и јако. Познавајќи ја Марта, треба да биде. Се гледаме најверојатно таму. Хелу, денес ќе снимам многу интересно видео со Мандар. Ќе правиме пренк на Стефан. Сега Стефан остави дома пред малце. Он отиде у теретана, пренкот што е, дурен у теретана. Ние ќе идеме да му најдеме колата и цела кола ќе му изналепиме со белешки и да видиме каква ќе биде неговата реакција. А сега Мандра ме чека доле. Чао. Значи сега Стефан у теретана. Ба ја само што влегол, само што му остиме дома. Да. Сега ние идеме таму и иначе кај се. Има 10 пакетчиња, вакви белешки. Шарена ќе му ја направиме. И знаеш ти кај има колата? И па претпоставам кај ќе му биде или ќе му видам улицата пред парк или ќе му биде горе на парк. Ти ли ке биде негде доле? Кај најдем? Тарк ја најдем! Сеја е... Ба до 4... И цела кола ке моја изналепиме со вакви. Одлично. А он ке се чисти или не? Ајде, благословен нашиот Бог. Доста е? Тоа е тоа! Чали му е или тука негде? Паркирано? Знам дека овде ја паркира. Па даде да паркири горе на паркира. Ако ја паркира ловде циркузи, 1-10 полиција ке ни видим. Те горе? Е па горе да видиме, да. Не е ни тука. Не е ни Не. На кај стадион? Ина! Пај. Ина, тоќе. Хринга! Ти бапни се до него. Да. Long story short, пред на 5 минути нудата полиција, ама ништо опасно. Како дојдоа така се сидо. Шубе ме фаќа, шубе. Зашто? Па не знам. Кај ќе искочи? Или ќе искочи од горе, или може од горе да сиде. Ќе одам дека ќе искочи. Да. А ами не... ме гледа од негде се? Па сори за цела кола се излепи, излепи требаат. Те. Да. Еве ги тука се. Не се лепат ови овде. Многу прашина има. Па дај ми, ќе го однесам после колата се испери. Готова после за кудмија. Ја уште едно имам. Ајде, ја имаше 2-3-4. Јас се пријаве нега. Дај колку попаѓа на нега. Друге, има врска и. Сега, на една го излепивме. Од другата страна, чекај, иде, оне. Да бе, оне. Ај, оне, оне, ај сега. Влези, влези от тази страна, дигаш. Ама да ме снимаме некако реакцијата. Епа, сакаш тука да ме снимаме? Епа, тука бе, да. Абе, Мандар, чучни, си, чучи овде по зеколата. Е, да не снема иначе тела ќе ти ја направам. Да, сите како ти се сига? Вака кола го бојте на LGBT заедницата? А? Fuck up, чичо. Па тоа може падна. Овде ќе земеш ќе се испереш кола за друг пат раат да може да ти ја залепиме. Гледај го ова. Гледај го ова. Во колку е прљава, брат. Абе, немој прљава е сепса ке фати. Прво го прави тоа? Па, сад, пола сад. Ај, полиција ни дојде. Само не знам дали се фати на видеото на тамо, а звеше ни дојде интервентна. Баб, шо правите, шо сакаме? Обе, свести се дека вие ќе го
Ја ми ја мене колата, мене не ми е залепена, можам слободно да се спакувам и да си идам. Ча се растајемо сви... Си одам јако и вери. Не е добро, живи. Јас морам да идам, нешто не сум маре. Ке се видиме. Чекај ме, брат. Абе, имате за ѓубре фоланица? Лонке направиме тука. Не, треба да зимам. Немате за ѓубре? Абе, ако се брзав бе да ти имам матер. Батка, што се дешава со тебе, бе? Кај да се брзаш? Како за каде? Драма. Поеди. Ти помагаш, ако пиле? Јас си помагам. За. Спи са си дека, пак сакаш да го вратиме летото на контрола, ако ти прави фави, са пак сакаш да ти правам. Не. Ќе го јадеш? Не ќем. 5000 лайкови ќе види. 5000 лайк. Алал да. All I wanna do is just flex. Big body thing, I've sex. No phone calls, just text.